Наредната година се очекува најголем буџет по капитални инвестиции до сега во Штип. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека во периодот кој следи ќе се слушнат предлозите на граѓаните и истите ќе бидат приоритет за наредната година. Состаноците ќе се реализираат со сите урбани заедници во текот на месец декември, а буџетот треба да биде готов до средината на наредниот месец. 2025 година очекуваме најголем буџет до сега, поднос на капитални инвестиции. Предлозите кои што ќе имаме можност да ги добиеме од страна на граѓаните, секако дека ќе бидат едни од носечките проекти со кои што ќе се креира буџетот во 2025 година. Во име на тоа се планираат состаноци со сите урбани заедници на кои што граѓаните ќе имаат можност да ги дадат своите предлози. Освен носечките проекти кои ќе се предложат од страна на граѓаните, треба да се реализираат и низа капитални проекти. Дел од нив веќе се започнати, друг дел треба да започнат и да се реализираат наредната година. Се очекува многу работа, активност и на терени инвестиции во Штип, вели Јорданов. Обиколницата која што е најавена, која што ќе ги поврзува првично населбата Железничка Пребек до викенд населбата Плуждино, но и ќе овозможи побрз проток на возила за сите учесници во сообраќајот, е еден од поголемите капитални проекти кои што верувам дека во 2025 година ќе биде завршен. Исто така, до изградбата на булеварот Партизанска до населбата 8 ноември е опфатена на почетокот од 2025 година најавениот мегапарк долж велосипедско-пешачката патека покрај река Брегалница, помеѓу населбите 8 ноември и населбата Баби, е нешто кое што е планирано. Мост на река Брегалница, нова трибина на градскиот стадион, доста проекти кои што верувам дека ќе бидат впечатливи и ќе додадат вредност во нашиот град, но и низа на, еве да кажам, реконструкција и рехабилитација на веќе постоечка инфраструктура, која што како предлози и идеи ќе ги очекувам да ги добиеме од граѓаните. Врз основа на идеите, предлозите и проблемите кои ги имаат граѓаните, ќе се креира програмата за уредување на државно земјиште и јавни набавки. Основниот буџет за оваа 2024 година во Штип беше над 740.000 денари, а вкупниот буџет беше 1.530.858.000 денари.